Четврта традиционална средба на иселениците во западноевропските земји со потекло од истокот во туристичко-манастирскиот комплекс Еленец кај Македонска Каменица. Новина годинава е тоа што заедно со нашите иселеници пристигна и Цицијано Прочо, член на италијанскиот синдикат за земјоделски работници во областа Пијамонте, со намера да отвори канцеларија во Македонска Каменица. Намената на канцеларијата е да им се олесни аплицирањето на македонските работници кои доаѓаат на сезонска работа кај нас, на начин што сега нема да мораат да одат во Италија од јануари до март за да аплицираат, туку истата процедура ќе може да ја завршат и овде. Нашите иселеници велат дека во Италија лесно се наоѓа работа, но затоа мора да се откажат од многу нешта во кои уживале додека биле дома. Пари имаме, ма слободниот живот не е баш како тука, што сме ние тука научени на слободен живот, на шетање, на тие работи, таму малку е по друга работа. Повеќе сме на работа, помалку сме слободни, само за викенд, сабота и недела можеме да се видиме со пријатели, роднини, малку да бидеме опуштени. Овие средби се убава можност да се види и напредокот на македонските општини и да се даде објективна оценка за она што недостасува. Да ги искажат нивните мислења за подобрување на условите на живеење во нашата општина, бидејќи наша, се надевам, и нивна цел и идеја е повторно да се вратат во родните огништа. Досега завиден број од иселениците пројавија интерес за отпочнување на сопствен бизнис во Македонија.